сепак, пред да го започнам денешното издание, би сакал да ви споделам една вест која дознав во четвртокот сабајлето на Бадник и морам да признаам дека навистина многу ме потресе и вознемири. Информација која еве веќе трет ден никој не сака да ја соопшти. Ја немаше во вестите, ја премолчеа сите медиуми, па дури ни новинарите во А1 немаа храброст да ви ја кажат. Сепак, вие ме имате мене, па нема да останете покусо за оваа вест. Вака некако беше: четвртокот сабајлето, дојдоа на врата некои дечки со песна, ме известија дека паднало некое греде и, замислете, утепало некое деде. Сега дедето се мачело, а бабата го квачела. Како што ме известија дечките, тука имало и некое теле кое викало: „Леле, не колете мене.“ Страшно, навистина страшно и потресно. Се надевам дека ќе добиеме повеќе информации понатака во текот на шоуто, а во секој случај ги повикувам и надлежните од МВР да реагираат. Министерке Јанкуловска, ова е моментот кога можете да се покажете и докажете.